Добар ден. Стилен имунитет за здраво детство е денешната тема со која што ви посакувам добре дојде и денеска во Фактор Здравје. И не случајно ќе се навратеме или повторно ќе дадеме во центарот на вниманието да ни биде имуниот систем, бидејќи тоа е основа на здравјето. Многумина лекари, специјалисти, фармацевти и други специјалисти од други области на медицината докажале и ќе кажуваат во Фактор Здравје дека имуниот систем представува здравје или помеѓу овие два поими можеме да ставиме знак на равенство, односно имуниот систем значи здравје. А токму имуниот систем се гради во детството за да имаме квалитетен живот и за да не одржува и превенира од појава или одложување на несакани болести или состојби. Денешната гостинка и повеќе за темата ќе дознаете во продолжение. А на тема силен имунитет за здраво детство денеска ќе зборуваме со уште едно референтно лице овде во Фактор Здравје и на почетокот дозволете ми да ја представам. Тој е магистер фармацевт Славица Јуруковска, која што е специјалист по фармакоинформатика и воедно главен фармацевт и раководител на веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Добар ден и добро дојдовте во Фактор Здравје. Добар ден. Поздрав до гледачите на емисијата Фактор Здравје и на телевизијата 24 часа. Во нивно име ви благодарам и веднаш на почетокот ме интересира со оглед на фактот дека многу ваши ценети колеги доаѓале и ќе доаѓаат зборуваат дека имуниот систем значи здравје. Дали вие потврдувате оваа констатација од ваш стручен аспект како специјалист по фармакоинформатика? Да. Имуниот систем е многу важен и битен за секој човек, а поготово сега се дава акцент на младата популација. Мене посебно ме радува фактот што неодамна дојдов до сознание дека Конгресот на имуноонколози, кој ќе се одржи во ноември месец, крајот на ноември месец во Лугано, во Швајцарија, главната тема уствари ќе биде јак имун систем за да се справи со канцер клетките. И мислам дека тоа е уште еден начин како да потикнеме свеста кај луѓето дека треба да се зголеми имунитетот за да бидеме здрави. Оно што е важно, реков ми денеска, ќе бидеме концентрирани на децата, на основата или каде што имуниот систем се развива, за да не се појават или превенираат токму вакви страшни болести, би рекол, но и некои состојби. Ви благодарам за овој воведен дел. А во продолжение на Фактор Здравје, знаете дека и вашето присуство го очекуваме на еден од двата телефонски броеви, но сето тоа го оставаме по првиот блок реклами. Kur jeni nervos, të mbi ngarkuar psikologjikisht, kur nuk mund të flini, me një fjalë, kur jeni në stres, nuk ju ndihmojnë gjithmonë vetëm medikamentet. Përzgjedhja ime, por njëkohësisht edhe rekomandimi im, është Vamex. Formul e balansuar në mënyrë ideale e valerianës, barit tabletës dhe sumbullares. Vamexi është zgjedhje për kryer në balafaqimin me mbi ngarkesën psikologjike dhe stresin. Gëzoni jetën, për një ditë të këndshme dhe natë të qetë, përdorni Vamex. Për indikacionet nga përdorimi dhe efektet e padëshiruara, konsultoni mjekun ose farmacistin tuaj. Ja sum primarius dr. Marina Poplazarova, pediatar, i cilata moja karijera ja posvetiv na grižata za prevencija i lekuvanje na decata. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болести. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 плюс натурал и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека.
Ординација по кардиологија и интерна медицина Доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Уште еден поздрав до вас кој што сте ова попладне со Фактор Здравје и новата тема која што ви ја нудиме е насловена силен имунитет за здраво детство, тема која што ова попладне ви ја доближуваме преку гостувањето на магистер фармацевт Славица Јуруковска, специјалист по фармакоинформатика и воедно главен фармацевт и раководител на веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Споменавте и вие, потврдија многу рековме и се уште многу стручњаци ќе потврдуваат дека имуниот систем е основа на здравјето, па бидејќи сме концентрирани на деца на најмладата популација, кога всушност почнува и што е она што е најважно во детството за да се има силен имун систем? На што особено треба да се внимава? Па, децата, знаете, од самото раѓање тие немаат воспоставено имун систем, него тој се развива до нивната 8-годишна возраст и зато во тој период од детството тие се склони на разни инфекции бактериски, а и од нападот на вируси не се поштедени. Заради тоа, компанијата Victoria International Health, уствари веледрогеријата Victoria White, која работи во склоп на корпорацијата International Health, како доста сериозна компанија, се зафати со проблемот на решавање на имуниот систем. Во таа насока, веќе 7 години на пазарот се присутни добро познатите на нашите гледачи препарати G132 Plus Natural, тоа е зелено пакување, и G132 Plus, тоа е црвено пакување. Меѓутоа, не ги заборавивме ни најмладите, најмладата популација која што е уствари и нината на една земја и веќе долго години работевме на формулирање, на дизајнирање на формулата на G-Kids. Во таа насока беа вклучени доста стручњаци од сите области, затоа што не е ни малце лесно да се дизајнира и да се формулира една формула која што ќе го зголеми имунитетот на најраната популација, на детската популација. Тоа што го спомнав до 8 години не значи дека и понатаму децата дека се јаки во имунитетот, поштедени се од сите бактерии и болести. Меѓутоа работевме на тоа долго време, за на крајот, на големо задоволство наше и се надевам на нашите инди консументи и сегашни консументи на препаратот, го доведовме на пазарот во Македонија G-Kids. Го споменувате G-Kids, формула која што долги години е работена, развивана со мултидисциплинарен пристап, како што рековте. Она што ме интересира, кому е таа наменета, дали само на децата и всушност што е основата, каков е составот и што тој состав прави во организмот за да имуниот систем биде на високо ниво и да ги штити, како што рековме, децата од штетните надворешни влијанија. Па, G-Kids е една формула, зато и мотото е за здраво дејство и за јак имунитет, која се состои од 7 активни компоненти. Значи, покрај оние другите што се составен дел на било каков фармацевски препарат, G-Kids-от има 7 активни компоненти и некои додатоци. На тие 7 активни компоненти компанијата и мултидисциплинарниот им работеше многу години. Како се то таа да се склопи? Значи, кои се активни состојки би влегле во тој препарат, затоа што е многу тешко да се формулира еден препарат за деца, да влезат во тој препарат, кој ќе биде нивниот квантитативен однос, односно со колкава количина ќе бидат застапени. Како синергија, тоа, би рекол, да, би се сето тоа требаше да се вклопи во една формула за да можат да биде пристапни до децата. Меѓутоа, не беше само проблемот да се направи формулата. Проблемот беше во кој облик ние да го представиме тој препарат за да биде достапен, лесно достапен до децата, до најмладата популација, да не го одбиват децата, знаете како тие се малце осетливи и кога не се добри и сируп и таблета одбиват, па тука се малце дават отпор кон сето тоа и на крајот одлучивме фармацевската форма на препарато да биде во облик на гранули, прашак, кој ќе биде лесно растворлив во вода и кога на крајот ќе се раствори тој прашак во вода, сето тоа да изгледа како сок, за да биде пријатен за пиење на децата. Да нема децата
да не мислат дека тоа е некој лек, него дека тоа е сок. И примамлив би лек. Да, примамлив и да сакат да го, да го консумират, да го пијат. Пред да објасниме како се дозира и како се подготвува кекиц, ме интересира, споменувате неколку пати и во неколку наврати ваши ценети колеги активни компоненти. Што всушност прави една активна компонента? Таа е всушност претпоставувано сителот на производот покрај сите оние останати додатоци кои што ги содржи во себе. И кои се останатите активни компоненти на кекиц? Па да, како што кажав, кекиц содржи 7 активни компоненти. Една од компонентите дали ми е неактивни компоненти? Да, тие не се важни, битни, тие неактивни компоненти, мислам се само за да се склопи ситуа. Дури 7, да. Една од, од важните компоненти, главните состојки на гекиц, екстрактот од риш и печурка. Тој екстракт е веќе познат на нашите гледачи, затоа што го има и во препаратот G132 Plus Natural и во другиот црвениот G132 Plus. Тука, но, за тука прв, во друг соотнос, нормално. Да, да, нормално прилагоден за детската популација. Тука е препаратот и екстракт на бета-глукан, 1.3 и 1.6, екстракт на куркумин, за прв пат мислам дека во Македонија се склопени во една формула за деца. Тука е матичниот млеч, па екстрактот на ресвератрол, кој исто го има во препаратите зелениот и црвениот, G132+, ликопенот го има како многу јака антиоксиданс, така да сето тоа е склопено и сите овие се уствари екстракти кои се докажани јаки антиоксиданси. Тоа се оние компоненти кои што ги бркаат или ги ловат слободните радикали, би рекол. Она што многумина го викаат лоши момци или од она што предвремено се старе и за жал се добиваат болести. Да, да, за жал. Слободните радикали се оние кои ги се предизвикуваат на разни болести. Тие се, зато се викаат слободни, тие шетат слободно низ организмот и ги оштетуваат клетките. Кога ќе кажеме дека нашите препарати Г, значи сите три облици на Г препаратите, се јаки, јаки антиоксиданси, тоа е така затоа што тие делуваат на ниво на клетка. Значи, не дозволуваат слободните радикали да излезат од клетката во системска циркулација, за да може да, да доведа до оштетување на другите клетки. Значи, делуваат на ниво на клетки. Ги инактивираат слободните радикали. Тие се слободни, тие се неспарени и барат свој пар да се спарат, за да имат некоја стабилност. Значи, овие ги разоружуваат, ги разоружуваат, така, да, ги разоружуваат, за да не можат да ги оштетуваат, да циркулират и да оштетуваат клетки во нашиот организам. Со оштетувањето на клетките, уствари слабе нашиот имун систем. Кога сме имуниот систем, пред да зборуваме за дозирањето и начинот на земање на гекиц, ме интересира, сезона е на настинки, грипови, амплитудите на температурата одат горе-долу во текот на денот, попладне, во текот на ноќта и утрата. Ме интересира дали гекиц кога се зема или кога имате препорака тоа да се прими кај некој детенце, тоа значи дека треба да се зема кога веќе имаме состојба која е алармантна или треба превентивно за да не дојде до таква појава да се зема? Не, гекиц е препарат направен првенствено како превенција да делува. Склупот на сите овие 7 активни компоненти кои ставив се во таков квантитативен однос кои би делувале превентивно, меѓутоа делуваат и кога имаме некое заболување. Тогу гекиц е многу лесен за припрема. Тоа е во облик на прашак, кесичка, значи секоја кесичка е една дозирана форма од прашакот. Се раствара во една чаша вода, се меша малце, дури да се раствори. Вода од шише не мора, не мора, не мора, не мора. Обична вода, значи се раствара таа кесичка, се меша убава на собна температура, да се раствори сите тие гранулчиња и децата го пијат како сок. Значи, независност од храната, дали е пред јадење или после јадење, и се користи само еднаш во денот и најдобро е рано наутро да се користи. Да. Оно што е важно, рековте дека дечиња кои што веќе земаат одредена медикаментозна терапија, бидејќи таква сезона е во моментов, значи може паралелно покрај таа медикаментозна терапија, дали е во облик на апчиња, како што рековте, таблетарна, сируп или друг тип на аплицирање, да го земаат и гекиц како дополна на таа терапија. Да, гекиц може да се користи со секоја терапија.
независност. Значи, значи нема терапијата, нема контраиндикации, или... да, нема никакви појави на несакани дејства од истовременната употреба на гекиц или било кој лек што би го зеле децата, се пие еднаш воденот, независно од храната и најдобро е са бајле. Е, сега, многу е важно, кои деца може да го користат гекиц? Гекиц е наменет за деца постари од 4 години. Зошто ќе ви кажам? Затоа што се мисли дека до 4 годишна возраст е оној ударниот дел кога децата си го стварат сами имунитетот. Ние го ставивме тој имунитет децата да го створат, како што ќе го створат, колку јак тоа зависи од организмот, кај секој дете различно, па затоа рековме, од 4 годишна возраст ние ќе им додадеме малце имунитет за да тие прераснат во здрави личности и да нормално да не се соочуваат со болести кои се за жал се кој дневница и од која не се поштедени и децата. Некогаш кога мислевме дека некои болести се исклучиво наменети за возрастни, медицината докажува дека за жал и дечиња се разболуваат од болести за кои мислевме порано дека само се исклучиво наменети за возрастните. Не сакам за болести да зборуваме, да зборуваме само за превенција, затоа сме тука. Ви благодарам за овој прв воведен дел од денешната тема силен имунитет за здраво детство, а доколку и вие имате интерес да бидете денеска дел од Фактор здравје, повелете телефонските броеви од овој момент се отворени и вашите јавувања ги очекуваме во вториот дел од емисијата, по вториот блок реклами. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. G-Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. A, B, C, D, G, попрашат се деца, болестите од ова се плашат. Подобро вратило после ночка, имунитетот ке е силен као само рече. Гекица продуктот, здрави резултатот, ке ти даде се сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е вид, за сите деца биде гекиц. За силен имунитет, за здраво детство, гекиц. iHospital Приштина работи со Relax Laser, најсовремена CIS технологија за отстранување на вашата диоптрија. iHospital ја враќа вашата насмевка. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Постојат безброј начини да се ужива во храната, но како да се задржи она пријатно чувство и пооброкот? Како да се постигне рамнотежа меѓу уживањето во храната и грижата за себе? Баланс Плус јогуртот го поттикнува варењето, го забрзува метаболизмот и на вашиот организам му дава идеално чувство на леснотија. За целосно уживање во животот треба да се најде баланс. Баланс Плюс. Би Милк.
на 609-19924 и 609-19925 ги очекуваме вашите јавувања во однос на денешната тема силен имунитет за здраво детство, а подсетувам дека сите јавни и приватни здравствени установи од Република Македонија добро дојдени се да се јават на 323-6601, телефонски број кој што ви овозможува контакт со нас во Фактор Здравје заради остварување на една заедничка соработка. А она денеска што Фактор Здравје ви го нуди е насловено силен имунитет за здраво детство, тема која што ви ја доближуваме преку гостувањето на магистар фармацевт Славица Јуруковска, специјалист по фармакоинформатика и воедно главен фармацевт и раководител на веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Кажавме и неколку пати веќе потенциравме дека имуниот систем значи здравје, значи здрав и долг живот, а сето тоа почнува уште во детството и затоа денеска го обсервираме, би рекол, имуниот систем кај децата. Што се случува кога е намален имуниот систем? Дали тогаш и тоа буквално тогаш се појавуваат сите оние непријатности на кои сме сведоци овие денови, но и се повеќе со оглед на ниските температури кои што следуваат? Да, слабиот имунитет поготово многу брзо доаѓа до израз кај децата. Децата почнуваат со кашлица, па воспаление на синуси, па црвено грло, па бронхијален секрет, ајде ринит, уствари течење од носот. Значи, сите тие појави се појави кои се јавуваат тогаш кога е намален имунитетот, а за тоа сигурно придонесува овие голема разлика на температурна што имаме меѓу утринските, дневните и ноќните сати. Присуството на поголема група на деца по градинки, училишта, исто така допринесува до намалување на имунитетот и викаме ако едно дете не јавни почнуваат сите уствари да кашлат или да киват или носињата да им тече. Тоа се углавном главните карактеристики на децата кај со намален имунитет. Дали кон ова ќе се согласите со мојата следна констатација, чесни исклучоците, но се поголем број и голем број на родители, а и ваши колеги на своја рака некогаш земаат антибиотици, соодветно не ги третираат вирусните инфекции како што треба симптоматски, туку со антибиотик, и тоа земање на своја рака во некои неограничени количини и резистентност на овие антибиотици, дали исто придонесува за намален имун систем? Видете, антибиотиците беа моја специјалност и мој специјалистички труд, така да за нив има многу да се кажува. Меѓутоа им сугерирам на родителите никогаш на своја рака да не земат антибиотик, затоа што антибиотикот не делува во организмот селективно, него тој ги уништува и добрите и лошите бактерии, а уништувајќи ги добрите бактерии, уствари го уништува имуниот систем. Ајде се, пошто зборуваме за деца, кај децата. Значи, само со консултација на медицинско лице, првенствено на лекар или на фармацевт. При вирусни инфекции не се користат антибиотици. Антибиотиците се наменети само за бактериски инфекции. Значи, секоја неправилна употреба, користење на антибиотиците, уствари доведува до намалување на имуниот систем кај децата. Ова што вие го зборувате само како потврда, рековме мултидисциплинарно го работевте во однос на формулата GKids. Ќе ја споменам почитуваната примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар од Ремедика, првата приватна општа болница која што исто така застана за овој производ во смисла дека го препорачува како формула која што овозможува пред се превенција за имуниот систем и подигнување на нивото кај децата. Што е оно што всушност GKids прави? Што се случува во организмот кога ќе се внесе? И дали со една кисичка се чувствува веќе некој ефект? Видете, превенцијата е најдобра одбрана од болестите и тука треба да делуваме ние медицинските и здравствените работници. А и ние луѓето би рекол, кои што не сме медицински лица. Да, вие треба да ни слушате нас, медицинарите, за да се делува превентивно. И не, мислам, докторката Марина е лекар-педијатар со огромно искуство и таа препознава што значи добар препарат. Е сега во што се состои тоа, таа доброта на препаратот, таа исклучителна формула на GKids. GKids-от, како што кажав, е составен од 7 јаки антиоксиданси. Активни компоненти, тоа што го научив од вас. Да, активни компоненти. Секоја компонента си делува посебно. Еве, јас ке земам, на пример, екстрактот од Ганодерма луцидо. Во организмот кај нас постои еден рецептор кој се вика Toll-like рецептор 4 и кој е одговорен за имуниот систем. Полисахаридот, како главна состојка на екстрактот од реши печурката, е уствари лигант на овој рецептор.
Што значи? Лигантите може да бидат јони, формули, хемиски формули, кои имаат моги да се соединат со други хемиски ентитети и да создадат и на макромолекула. Значи, полисахаридот како лигант го активира овај рецептор, то го спомнав, кој е одговорен, у ствари, за имуниот одговор, на тој начин што го активира. Кога овај рецептор ќе се активира, тој пак понатаму ги активира цитокините кои се одговорни за бактериските инфекции. Значи, со активирање цитокините ние го активираме армијата, го активираме имуниот систем. Другата активна субстанца која е бета-деглуканот. Бета-деглуканот делува како јак антиоксидант на тој начин што не им дозволува на бактериите и вирусите да направат инфламаторен процес во организмот. Да, значи, едноставно бактериите и вирусите ги лизган из организмот и не им дозволува да дојди до стварање на инфекција. Ликопенот е исто така многу јак антиоксидант, одавна е познат. Тој пак делува на ниво на клетката, на клеточниот зид. Значи, не дозволува да се уништи клеточниот зид и да се уништи ДНК, кои се и сите заедно исто одговорни за стварање на инфламаторни, односно за стварање на инфекции, појава на бактерии или вируси. Тука и реакција перикол, мислам, тука и ресвератролот сега го се именува како природен, јак антибиотик кој делува, значи, чим делува како антибиотик, а викаме природен, значи, делува против бактериските инфекции, меѓутоа не ги поштедува ни вирусите. Тука е и куркуминот. Куркуминот, сега најновите студии кои се објавени во февруари 2015 година, го промовират како лек кој може да го користат, и он е бебиња со мала телесна тежина, затоа што делува на ниво на горен респираторен тракт. Тие бебињата се многу осетливи и немат развиен некој голем респираторен тракт, значи куркуминот и тука делува. Матичниот млеч, кој е составен активна компонента, исто е одавна познат кај нашите, кај македонскиот народ, и го користат неговата антиоксидативна, неговата антиоксидативно дејство е многу познато одавна. Така да, сите овие активни компоненти со своите екстракти, која ќе се стават заедно, имат многу, многу јако антиоксидативно дејство. Mm-hmm. За момент би сакал уште еднаш да ги поканам гледачите, повелете ги, имате телефонските броеви на вашите мали екрани, 609-1925 и 609-1924. Денеска зборуваме на тема силен имунитет за здраво детство со магистер фармацевт Славица Јуруковска, која што е специјалист по фармакоинформатика и воедно главен фармацевт и раководител на веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Го споменуваме имуниот систем и ке го споменуваме, би рекол, бидејќи рековте нема сезона за имуниот систем, тој треба особено целата година или во текот на сите 365 дена, би рекол, да биде буден, особено кај децата. Но што е со препаратот Гекид за кој што зборувавме? Кога треба да се пие, рековте превентивно, но во кој период од годината? Дали треба прекин некогаш да се направи или? Не. Гекицот е така формулиран, така направен, така дизајниран да може да се користи преку цела година. Значи, без престанок. 365 дена во годината. Тоа значи, една кесичка, се здрави дечињата... еднаш воденот преку целата година. За превенција, значи, кога имаме вакви нагли промени на температурите, и за одржување на имуниот систем. Јак имун систем не значи дека тој перманентно ќе биде јак. Него тогаш кога најмалце се надеваме може да дојде до пат на имуниот систем, а ние да не, дечињата да не се спремни за тоа. Затоа викаме дека се користи преку цела година. Значи, без никаков престанок и без никакви нус појави и несакани ефекти. И рековте дека имуниот систем лесно многу паѓа, а треба секогаш да биде на високо ниво, и би рекол дека како и кај нас возрасните, дали и кај дечињата тие бактерии демнат, односно чекаат погодно тло за да букнат, односно да нападнат и да го намалат имуниот систем. Знаете како ние возрасните пак имаме некој одбранен систем и речеме нема да одиме таму каде што има гужва, и стоечки ќе издржиме, меѓутоа дечињата немат. Тоа да, тие се подложни повеќе на напад на бактерии
вируси. Меѓутоа, јас се сетливам на еден израз на мојот професор по фармакологија, кој викаше дека дечињата мали се како цвекиња. Малце вода ќе им додиш и ти одма ќе се накренат. Епа, ние малце вода ќе им додаеме со гекиц и ќе им го вратиме имуниот систем, ќе им го засилиме за тие да бидат јаки и да можат да се справат со бактериите и со вирусите. Споделете доколку имате некој лично искуство во однос на вашите најмили, вашите деца, дали и овој период ги штитите и превентивно делувате на нивниот имун систем, сакаме да дознаеме. Или едноставно, ако имате некое прашање, слободно поставете го. Ме интересира уште кога го спомнуваме гекиц како препарат, рековте дека нема забрана, нема контраиндикации, буквално секогаш и секое дете над 4 годишна возраст може да го користи. Кажете ми дали има во него некои бои, засладувачи кои што може би штетно би влијале или тука работевте и особено внимававте на детските заби? Да, работевме, како што кажав, многу долго на формулирање и дизајнирање на овај препарат и нашиот препарат не содржи шекер, затоа е многу добар за децата, затоа што шекер, знаете, доведува до расипување на запчињата кај и децата, ние нашиот препарат го направиме без никаков засладувач. Значи, слободно може да го користат децата, а родителите да не се секира дека може да дојде до штетување на запчињата кај и децата. И оно што е важно, рековте, имуниот систем постојано паѓа, односно се крева неговото ниво. Оно што е важно, што треба перманентно или постојано да биде на ниво имуниот систем, дали тоа значи кога одредена, еве сега, вироза, настинка или грип се помине, треба и после тоа да се користи гекиц кај тие дечиња кои што го пребродиле тој период или таа состојба? Да, гекицот може да го користат дечињата како превенција, значи, кога немат ништо, кога се здрави, за време на некоја настинка и грип, дали е вирусна или бактериска, тоа не се знае, а и после тоа, од кога ќе престанат теговите од бактериската или вирусната инфекција, да се продолжи со гекиц. Значи, 365 дена во годината. И уште нешто сакам да кажам, дека гекиц е изработен во Германија, меѓутоа изработен е по стандардите на фармацевската индустрија на Европската Унија. Значи, ги исполнува сите можни референци што треба да ги исполнува еден лек за да може да го користат децата. Да го слушнеме и првото јавување. Добар ден, повелете? Добар ден. Добро дојдовте, господјо, во Фактор Здравје. Повелете со вашето прашање. Поздрав до вашата емисија. Ви благодарам. Само не знам дали ќе можам, сакам да прашам за имунитет, ама за возрастен. Добро. А моментално откриено карцином. Карцином каде? Дали може по-конкретно да кажете? На бубрегот. На бубрегот, рековте? Да, да. Дали ви е доволно? Да. Благодарам за јавувањето. Па, овие информации не се доволно. Јас не можам да кажам за карциномот на бубрегот. Тоа е сепак тема за која што треба да се зборува со онколог. Јас можам да кажам за имуниот систем за возрастни. Меѓутоа, морам да кажам дека користењето во овој случај би дошло во можност да се користи Г132 плюс натурал, тоа е зеленото пакување, меѓутоа тоа мора да оди под надзор на лекар, затоа што нашите сознанија во врска со Г132 плюс натурал се дека треба при бубрежни заболувања треба да се внимава со користењето. Зошто? Не ради тоа што содржи некои активни материи кои би штетели на бубрегот, него затоа што бубрегот е оштетен, а главната елиминација на после метаболизам на сите активни компоненти оди према бубрегот, па ние затоа малце со една резерва ко кажуваме дека кај бубрежните болни треба под надзор на лекар да се врши користи ова употреба на Г132 плюс натурал. Така да бе јас пациентката би отпатила сепак до онколог па да се едноставно да се направи селекција кои препарати може да се користат, а кои не. И оно што сакам последно, но не помалку важно, да дадеме особено внимание кога зборуваме за децата, посебно оние кои што се во адултна возраст и кои што веќе одат во училиште, па и предшколската возраст, знам дека многу деца, поаѓајќи од својот личен пример, многу сакаат да јадат брза храна, пица, хамбургер, а сите ние се залагаме за здрава храна. Како тука делува таа нездрава, условно кажано, храна врз имуниот систем и дали гекиц е соодветен одговор и во тие случаи?
За жал. О, ти би рекол дека во помфритот дали има нешто. За жал, брзо и од брзото темпо на живот доведе ама... и до брза користење на брза храна. Децата поготово ги сакат сендвичите, ги сакат плескавиците, ги сакат помфритот. Меѓутоа, сето тоа доведува до, до ослободување на слободните радикали, кои, как кажав, дека ги уништуваат клетките. Затоа јас на тие дечиња би им препорачала да не користат брза храна. Или на нивните родители, или по-добро. Родителите понекогаш се немоќни, не знаат што се прават децата по, град, по, по училиштата. Затоа да на дечињата апел да не користат брза храна, да користат повеќе природна здрава храна, за да имат јак имунитет, кој уште повеќе ќе го зајакнат, ако го користат G-Kids, затоа што тој може да се користи до 15 годишна возраст, mm-hmm. слободно по една, mm-hmm. по една значи, кесичка од прашак. Во својата ташни или во својото джепче да си имат по едно кесиче, па, како што имат, рековте? Нека си имат и место сокови да пијат таму газирани со... Не сакам погрешно ме свати индустријата која ги произведува овие газирани пијалоци, меѓутоа превентивата е најдобра и затоа треба да што помалце да се консумират. И по фраерски би рекол е, кога некој ќе извади кекица од колку нешто друго. Да, да си го раствори во чаша вода и да го пие, тогаш ќе би речат другите, што е ова сега па. Да, рековте најдобро е на внимание. Да, во утринските часови, но може и во текот на денот една кесичка дневно да се земе. Да, во текот на денот меѓутоа до ручек. Да. На вечер не. Да. Значи кекиц може да се користи само на утринските часови, до платне некаде. Часови и на платне. Иначе во попладневните часови и не. Ви благодарам за сите овие совети што препорачавте како е да се има или што треба да се направи силен имун систем за здраво детство, понатаму за квалитетен живот и би рекол за подвижна старост, бидејќи во староста сите сакаме да имаме младоста. Прем така ви кажат постарите. Да, да. Не знам така јас како ќе велам. Да, да, ние повозрастните, да, повозрастните многу сакаме да се чувствуваме како млади, меѓутоа јакиот имунитет, значи здраво детство, значи здрав живот и ние им се посветивме на младата популација, затоа што таа млада популација е уствари сршта на една земја и колку имаме здрава популација, помалце се троши здравствениот денар, повеќе останува во касата да. За некои нови испитувања. И нови инвестиции. Благодарам уште еднаш за оваа приказна што денес ни ја раскажавте во однос на темата силен имунитет за здраво детство. Поздрав и благодарам за вашето ценето внимание. Со напомена дека утре повторно ве чекаме на исто место и во исто време. Пријатно.